Со низа активности и презентации, утре во Еурохотел Градче ќе се одржи еднодневна национална конференција како дел од проектот „Растеме со екоресурси“. Краток вовед во проектот ќе даде Елена Димитровска како координатор на истиот, а Голубинка Георгиева како претставник на локалната самоуправа ќе има презентација на стратегијата за образование. Наставничката Фиданка Манчова во улога на координатор на првата група ученици од второ до пето оделение, како и заменик координаторот на втората група од шесто до девето оделение, Глигор Чогацовски, ќе ги презентираат пилот активностите во Општинското основно училиште Рале Кратовче. Потоа Фиданка Манчова ќе изврши презентација на победничкиот постер на првата група. Во агендата е поместена и церемонијата за наградените од прва до трета позиција. По неа следува презентацијата на победничката презентација на втората група и церемонијата на наградените за учениците од прва до трета позиција. На крајот, националната конференција ќе заврши со отворена дискусија на учесниците и усвојување заклучоци.